Гостин во регионалната О2 телевизија, почитувани, на моје големо задоволство, државниот секретар во Министерството за животна средина, Сонја Липиткова. Добре ни дојдовте во О2 телевизија. Добар ден до вас и до вашите гледачи. Многу проекти, многу работа имате во изминатиот период, проекти реализирани, имаме доста за зборување во овие 30 минути, да речам. Посебно ќе ставим акцент на она што се однесува на овој регион, на Охридско-Струшкиот регион, каде што зрачи регионалната О2 телевизија. Најпрво, еве, следна констатација, ќе почнем за разлика од другите градови. Охрид, навистина, и во зимскиот период има доста чист воздух, како тема или како еден проблем со кој што се соочувавте изминатиот период. Дали имаме некои последни мерења, како е на ниво на Македонија, значи каква е состојбата на ниво на Македонија, имате ли согледување најнови? Да, ние имаме мониторинг систем кој што работи па долги години, значи од 2005 година, така поинтензивно е опремен и мери. И имаме податоци на дневна база од 17 станици кои што функционираат и плюс последните години имаме ставено и 3 мобилни станици кои што можеме да ги поместуваме по потреба таму каде што сметаме дека во одреден период треба поинтервентно да се мери. Секако тука морам да напоменам и да изразам благодарност до универзитетите, односно до поединечни факултети, посебно до Универзитетот Гоце Делчев во Штип, кои што навистина успеа со опремата која што беше донирана од владата да акредитираат многу методи и лабораторија и да набават опрема и која ја ставаат во функција на потребите на Министерството, односно на одредени општини, за да можеме да имаме и компарирани одредени податоци, за да имаме вистинска слика и вистинска информација до самите граѓани. Република Македонија се наоѓа на таква географска ширина, која што буквално ако се погледнат податоците на сите мрежи кои што се достапни сега, за да може да ги видат граѓаните, ќе видат дека е наекспонирана на влијание на PM честички. Тоа е она прашина која што ја имаме и понекогаш и многу пред граѓаните тоа така помпезно се кажува, јас не велам дека не е штетно. PM частичката е прашина која што имам и во внатрешните простори, некогаш и повеќе од колку тоа што го имаме надвор. Република Македонија, затоа што во годините кога останатите републики во време уште на бивша Југославија граделе системи за грејење на газ, за жал, единствена република, може би со Црна Гора, која што не изградила гасификација на својата територија, дали од недоволно визија, знаење и така натаму. И тоа денеска и во годините што поминале пред да имаме мониторинг систем, посебно во котлинските градови кои што имаат и пониска надморска висина, односно се пониску од 200, 100, како Гевгелија и така натаму, имаат проблеми затоа што студиите кои што ги направивме, на кои што интензивно работевме годините за да имаме вистинско прикажување и слика пред граѓаните што тоа се случува. Знаете, многу е незгодно кога ќе имате информации вака помпезни, толку PM честички, толку микрограми на метар кубен и така натаму, толку луѓе умираат годишно, тоа граѓаните ги збунува. Меѓутоа, ако тие податоци се базираат на релевантни показатели и студии изработени од еминентни домашни и меѓународни експерти, врз база на мерења и согледувања, тогаш прикажувањето пред граѓаните добива друга слика. Од тие причини ние изработивме многу такви документи, дури и одредени ова, односно минатата година, ги проширивме на тек на цела година, за да можеме да направиме точно мерливи параметри, кој е влијанието на одредени субјекти, затоа што вие знаете дека пред неколку години тргна невладени организации, поединци, експерти и така натаму со барање да се затвори буквално целата индустрија. Политички партии и затоа што таа е главен загадувач. А никој ги немаше информациите и податоците, дали тоа навистина е така, не беше направена студија. Ако некој ги види моите излагања или се вратиме назад на одредени медиуми, па и директно во вклучување на вести, јас секогаш, бидејќи експертски ја покривам оваа област, кажував дека нашите мерни станици покажуваат дека во летните услови, кога имаме добра метеоролошка ситуација, тоа е вертикална инверзија на воздухот, струење и така натаму во поголемите градови, PM частичките не се зголемуваат.
Значи, иако Собраќајот функционира, фабриките работат и така натаму. Меѓутоа, главно проблемо доаѓа од ноември, декември, јануар, февруари, се во зависност од тоа какви ќе бидат температурите и кој ќе биде степенот на грејење, интензитетот на грејење. Меѓутоа, секако, беше клучно да се утврди полнежот на честичките, за да можеме пак да видиме, оти ние од грејењето знаеме што имаме во таа честичка и да го анализираме тоа под специјални микроскопи, така наречени скенинг микроскоп, под тие филтри со огромни резолуции на точност и хемиски анализи што е тоа. Меѓутоа, не е се исто ако индустријата не ги запазеше перформансите, што е полнежот. Ако индустријата не вградеше филтри, а тука владата цврсто застана зад ставот и ако имаше можност по закон кој што беше донесен 2004 година да ги продолжи одлагањето на старите субјекти метеоролошки да можат до 2018 година, 1. април, да ги вградат тие значи, перформанси, филтри или било што што врши загадување, а беше најмногу финансиски потребно да инвестираат во тие области, ние цврсто застанавме за ставот дека тоа треба да биде до 1. април 2014 година. Освен за Југохром, што се даде одлагање за 2 години, затоа што пак Југохром при тие купопродажби, промена на собственик, 2 до 3 години добри не работеше и секогаш е подобро фабриката да работи со полна пара, за да може да има капитал, да инвестира и во екологија и они индустрии кои што најдобро работат и најмногу инвестираат во сферата на екологијата. Од тие причини, значи, ние не дозволивме да индустријата ги продолжи своите одлагања на исполнување на обврските од оперативните планови по најголемите инвестиции и од тие причини и Макстил, и Усје, и Фенимак, и одредени рудници мораа тие перформанси да ги задоволат, што беа стари капацитети, новите нормално не смеат ни да почна да работат ако немаат обезбедено а интегрирана дозвола. Нормално и капацитетите на самата администрација, Министерството за животна средина почна да работи 1998 година, пред тоа не постоеше такво министерство, ако некои други држави во окружувањето, како Словенија има години на назад такво министерство и едноставно и преку обука на персоналот и преку кампањи на граѓанството да може да влијаат, да и нашите граѓани ја подигнат својата свест. Од друга страна, владата преку низа на мерки, кои што се базира на, како што реков, на овие истражувања, колку е процентот на загадувањето на сообраќајот. Дури сега во Скопје на одредени сообраќајници мериме да видиме дали дизел горивата, односно автомобилите што работат на дизел погон, се поголеми загадувачи од оние што работат на бензин. Верувајте дека тука податоците кажуваат дека е пата-пата. Значи, не можеме да влијаеме, сега да кажеме дизелашите ги тргаме настрана, ќе препорачуваме да се користи повеќе бензин. Меѓутоа, како влада, врз основа на тие анализи, направивме низа мерки и од оваа година, 2017, се даваат многу субвенции за тоа ако се набави електричен автомобил, ако се гради плински уред и така натаму. Така, се внимавани ли со плински уреди, владите така, за самото грејење? Главно на големите градови, пелети, так, исто пелети, така. Да, ете, може би добро кажавте и плинските уреди во автомобилите, така да ќе се влијае, се прават напори, генерално ево и преку владата се прават напори за да се се намали тоа загадување кој што го има претежно во поголемите градови, но пак ќе речам, имаме огромна среќа што живееме токму во Охридјани, да. Не се соочуваме со таков проблем. Значи, доста средства преку Европска унија влегува во Македонија за проекти, може да се каже. Зашто најмногу од овие средства ќе се користат? Има ли готови проекти, колку од нив се реализирани, кои ќе се реализираат во следниот период и приоритет кои имаат? Па вака, ние за да можеме да дефинираме проекти и области во кои што ќе финансираме, направивме една стратешка рамка, така да речам, стратешки план за тоа во кои области би инвестирале. И може би за разлика од другите министерства, како што е транспорт, кое што е врзано со инфраструктура и за еден пат може да потроши
огромна сума на средства и тоа да го координира од рамки на самото министерство. Министерството за животна средина е врзано да соработува со општинските институции, администрација, односно со општинските комунални предпријатија. Од тие причини финансираме проекти кои што директно влијат на јакнење на капацитетите на јавните предпријатија за да можат да ги следат, координираат и реализираат тие проекти. Затоа што ние како министерство и да го изреализираме тоа, ако самата општина или предпријатија нема доволно капацитативност и знаење кај своите вработени да може понатаму да ги оперира тие објекти, ништо не сме направиле. Од тие причини реализираме значи проекти кои што се јакнење на капацитети на самите луѓе кои што работат, понатаму да можат одредени методологии, пресметки, еве како пример урбани и отпадни води, да може да се на некој начин мотивира населението од значењето на тоа што значи да се платја зголемена такса, меѓу тоа кој е бенефитот на одредена средина, па еве и тука во Охрид, за понатаму за развој на други сегменти, како што е туризам, здравје, урбано едно нормално живење и така натаму. Тоа е едниот дел на кој што постојано работиме. И другиот сегмент е конкретни инфраструктурни проекти. Министерството за животна средина, за среќа, навистина, може би не 100%, меѓутоа екипираше добра ИПА структура на луѓе, млади, кои што знаат да работат европски проекти, да координираат европски проекти. И на тоа сум посебна горда, бидејќи, навистина, може би не многу помпезно да го најавувавме, меѓутоа успеавме да направиме добра екипа која што работи и ги следи тие проекти, а од друга страна ги подготвивме проектните документации за да можеме сега во оваа фаза да распишеме тендери и за изградба на одредени инфраструктурни проекти. Така да веќе си подпишани договорите за неколку проекти, главно се насочивме кон проекти од води и отпад. Значи, тоа се нешто од што како држава, односно како влада, од 2006 година речи си тргнавме, да не кажам од нулта, ама речи си од нулта позиција. Освен во еден или два града што имаше некаква пречистителна станица, ние во другите градови немавме ни реализирано колекторски системи и адаптирана канализација што ќе ги прифати тие урбани отпадни води, а да не зборам изградба на пречистителни станици по најсовремен тип. Денеска се подпишани договори за изградба на пречистителна станица во Кичево со адаптирање на канализацијска мрежа. Струмица, Радовиш, во Берово веќе се изгради со подршка на Швајцарската конфедерација и односно нивна донација, таа е ставена во функција. Сега во фаза ме информираа дека минатата недела веќе е избран изведувач во Кочани, која што повторно оди со донирање од швајцарската влада, огромна пречистителна станица со најсовремена технологија. Околу 20 милиони евра кошта, некаде 20 милиони Франција, донација од Швајцарија. Во помалите средини од истокот исто, тоа е еден проект, така го нарекуваме Брегалнички слив за заштита на водите на реката Брегалница. Понатаму ќе се градат причистителни станици, односно се спрема документација и во други градови. Во Куманово се адаптира канализационната мрежа, во Берово исто така се адаптира. Во Скопје пред две недели се подпиша договорот со ЕУ за финансирање на двата колектори, левиот и десниот колекторот на реката Вардар, кој што се предуслов за да може да се планира изградбата на големата пречистителна станица, која што навистина е една огромна инвестиција и за градот Скопје и за државата како предизвик. Се заврши пречистителната станица во Волково, која што ќе ги прифати урбаните отпадни води од населените места во населба Ѓорче Петров. Се изградија пречистителните станици две во Сарај и понатаму следат уште две пречистителни станици. Во Дојран ќе се адаптира пречистителната станица, влезена е во владина програма со средства од буџетот. Ке се финансира, значи веќе се направи проектната документација и се распиша тендер. Јас мислам дека се откажа прво избраниот понудувач, меѓутоа ќе следи затоа што фатија изборите и е забрана за да си самиот закон. Меѓутоа ќе следи избор
на изведувач за трапеица, еве за Охриѓани, тоа е исто важно. Тој еден нашето Сантропе, како го викаме, на брегот на Охридското езеро, после долги години ќе има значи можности да изгради, да се изградат, да се адаптира канализационниот систем и да се изградат, сега проектот кажува, две или три така помали пречистителни станици. И нешто што е важно, се изработи со европски пари продолжување на колекторот, односно адаптирање на канализационната мрежа во делот на Радожда, Калишта и останатите населени места. Значи, до завршување. До завршување, за да може тој дел од езерото да биде опфатен со заштита на водите, што сега не е, така е, меѓутоа е туристички атрактивен дел од езерото. И доколку не се гради со европски пари, проектот е направен, проектот е влезен во програмата на владата и е ветен дека на овие жители и од буџетски средства, значи ние ќе направиме напор ако можеме да обезбедиме средства од Европската Унија, затоа што има одредени предуслови кои што не беа прифатливи за нас и за самите општини, тогаш ќе биде финансиран од средства од буџетот на Република Македонија. Понатаму следуваат проектирање за Кавадарци, за Гостивар, за Дебар и да не ги набројувам Тетово, останати градови во Република Македонија, кои што се во фаза Априлеп, значи веќе таму се гради, е во фаза на градежна дозвола, е обезбедено ревидиран проектот и така натаму, и обезбедени се средства, 43 километри канализациона мрежа се адаптираше и сега ќе се гради голема пречистителна станица. И да не заборавам, тука е вклучена и Битола, таму веќе се врши проектирањето, така да во наредна фаза, речи си, како што за Брегалница правиме системско едно решение, да сите градови на некој начин ги прочистат водите, од 2018 ќе стартува и во Делчево, и пречистителна станица за урбани отпадни води, и пречистителна станица за води за пиење, а во Гевгелија отпочнува, значи, после дислокација на депонијата, градбата, веќе сите инфраструктурни предуслови се обезбедени, ќе следува градбата на пречистителна станица, исто во Гевгелија, и тој што сака да види во програмата, ќе види и други такви проекти, Богданци и така натаму. Значи, ние на водите, на вистина, даваме голем императив, тие се за нас многу исклучително важни, и од тие причини, затоа што по сите оцени ќе бидат на некој начин многу важни за едното живеење на било која држава, па и на Република Македонија, така кажуваат дека судирите кои што ќе следуваат за обезбедување на квалитетна и чиста вода за пиење. Не се обезбедени средства, тој проект е влезен во буџетот на државата, на Министерството за животна средина, за катастар на подземни води, каде што ќе ги знаеме и капацитетот, и квалитетот, и тоа ќе биде потребно и на самите општини, за да можат таму каде што има проблем да бараат можности и извори за снабдување со квалитетна вода за пиење. Така да на тоа подрачје интензивно работиме и ќе продолжиме да работиме и наредниот период, а веќе наредната, може би при крајот на оваа година, ќе отпочне тендерирање за постапка за изградба на првата регионална депонија, која што ќе биде по европски стандарди во источно и североисточно Македонија, затоа што тие региони успеа во овој период да ги зајакнат своите капацитети на јавните предпријатија, да формираат регионални центри, да ги поминат сите обуки, да овозможат да имаат со тој проект и плански документи. И останатите региони преку европските фондови се изработуваат регионалните планови, каде што регионите, општините од тие региони ќе морат преку своите совети на ова прашање сериозно да поработат и со своите граѓани околу на платата, на средствата за собирање, на смети, така натаму. А како влада во програмата, во која што тука Општина Охрид, ако погледнете, мислам, нема тоа да го видите, меѓутоа јас ќе го најавам, е Општина која што ќе искористи најголем дел од тие средства, со подршка на словенечката влада. Јас во петок имам и средба со амбасадорот, добивме 51% грант за набавка на комунална и урбана опрема, со што Општина Охрид, ако се реализира проектот, да се надеваме дека се добро ќе се заврши, ќе може да обезбеди возила со кои што соодветно, квалитетно, со комуналната опрема ќе го собира сметот во тек на целата година
и ќе може на туристите и воопшто на сите граѓани на Охрид да им овозможи поквалитетен живот и подобар туризам. И нешто што е многу важно, што може да се види во програмата на владата, заедно со JICA, со Јапонската помош, ние направивме предфизибилити студија и се прави една посеопфатна проектна документација ќе следува, со која што ќе вршиме рехабилитација на целиот колектор и нешто што нели оди на Охридското езеро и нешто што е многу важно, тоа ќе опфаќа и на некој начин една нова форма на тоа како ќе работи проаква, затоа што се покажа дека со издвојување меѓу двете општини, па да не кажам и повеќе, тоа не функционира, не ги задоволи ни техничките, ниту финансиските перформанси. Наплатата на средствата не е секогаш доволна за да може материјално тоа да го покрие, а Охрид како заштитен град од УНЕСКО, тука морам да ја истакнам и да ја пофалам упорноста, да не речам настојчивост и на градоначалникот, да тоа го елаборира и пред УНЕСКО, јако таму не добиваме ние големи финансиски средства, меѓутоа тука државата сигурно ќе влезе на повеќе годишно изнаоѓање на средства, дали тоа ќе биде преку јапонските банки, преку JICA програмата. Најверојатно не можам, мислам, да не испадне, со сигурност да кажам. Значи, тоа е првично, меѓутоа ние ќе бараме форми на финансирање. Тоа ќе биде долгогодишен проект, меѓутоа кој што трајно ќе го реши тој проблем и нешто што е важно, најверојатно ќе се формира државно јавно предпријатие, каде што функционалноста на платата на колекторот ќе оди со финансирање на средства од буџетот на Република Македонија, затоа што развојот на туризмот, развојот на Охрид влијае на имиџот и на развојот на вкупната ситуација во државата и еве лично и со моите поддржувачи кои што доаѓаат овде од Охрид, дали е тоа градоначалникот, дали поранешниот државен секретар или останати еминентни експерти и така натаму и граѓани воопшто на Охрид, мислам, иако не доаѓам од овој крај, дека Охрид е бисерот на нашата држава и далеку познат тој што не профилира надвор од државата и дека на ова прашање треба навистина годините што следат да му посветиме сериозно внимание и откако водите дојдоа во Министерството за животна средина, иако може би ние тоа не така впечатливо, медиумски го прикажуваме, бидејќи сме сметале дека тоа е опис и попис на нашата работа, може би треба поактивно да го кажуваме. Навистина, во овој сектор направивме голем исчекор и тука да го спомнам и проектот, трилатералниот проект Дримкор, кој што е заштита на сливот на реката Црндрим, кој што го работиме заедно со Албанија и Црна Гора. И тука буквално ќе ги опфатиме од неговото извирање до влезот на Јадранското море, сите аспекти на управување на сливот, на заштита, а како Министерство работиме на сливот на Брегалница, нешто на Вардар на почеток, меѓутоа Струмица го завршуваме заедно со поддршка на швейцарската влада, така да нешто што сме го немале воопшто како документ кој што го барат современите трендови на работа со водите, може некој ќе рече еве срамежливо, меѓутоа јас морам да истакнам дека во тој процес, на тој дел Министерството за животна средина најмногу работеше и воопшто како дојдоа водите во Министерство за животна средина, сите тие документи важни за да можеме да почнеме со реализација на одредени инфраструктурни проекти, главно ги сработивме или ги работиме и тие ни носат поддршка, односно влечење на европските фондови и на одредени други донатори, па и да и кон владата да влијаеме за да можеме одредени буџетски средства да користиме за развој на овој и текако важен медиум за животната средина. Според ова што го кажавте, навистина многу внимателно ги имате проектите селектирано, она што е најприоритетно во секој район да се делува. Точно, прецизно, сите знаеме дека во Охрид колекторот е најболната точка така на Охриѓани. Веќе најавивте, значи, со сигурност дека владата го превзема довршувањето на колекторскиот систем во делот кај Струга, значи Трпејца, Радожда, Калишта. Така. И веќе и вие напоменавте, и уште еднаш ќе ги подсетиме сите граѓани дека градоначалникот имаше средба и Сурина Бокова, генералниот секретар на УНЕСКО. И ние имаме наши фокал пункти, постојаната мисија, така да
Тоа постојано го активираме и јас мислам дека уште поактивно треба да го работиме. И наредната влада, наредниот министер, на ова, навистина треба посветено да се насочи, затоа што тоа е нешто од каде и тоа е нешто за што треба навистина да се црпат и европски и други фондови за да можеме како таков проект да го реализираме. Така. Ги споменавте и Трпејца, дека веќе тука ќе има еден проект, така да убави проекти не најавивте за Охрид. И сега морам да ве прашам, што е со, во моментов имаме доста инфраструктурно се работи, значи приодот, пристапот кон Охрид, на наше големо задоволство е теке со олесни патувањето на кај Охрид. Веќе автопатот ни се гради во моментов, и тоа доста напредно е пробиен. Така, а се најавува и експресен пат на кај Пештани. Е сега, да прашаме од животната средина. Дали и колку се заштитува или пак се уништува животната средина? Значи, од ваш аспект и покрај тоа што верувам дека сите тие проекти и тоа како се поминати во Министерството за животна средина и одобренијата, верувам дека веќе ги имаат одамна добијано. Знаете, тука има различни размислувања. Секој тргнува од своја гледна точка. Ако некој има и некаква, мислам, одбивност кон некој проект, ќе слушнеме различни мислења. Меѓутоа, ако станува збор за Галичица, е важно дека ние во Галичица, тоа е битно да го знаат граѓаните, имаме зони на издвојување и на управување, зони на активно управување, строго заштитена зона и така натаму. Така да јас сум поддржувач на овие проекти, сметам дека тие позитивно ќе влијат. Битно е да се знае, да се вградат вистински материјали, трајни материјали, природни материјали, што повеќе. Дури сметам дека Охрид треба да биде град кој што туризмот го развива и зимо, и лето, и дека тоа нешто било во плански документи уште на минатата држава, и дека ние, навистина, со тие проекти ќе овозможиме, како што реков, за фабриките, доколку подобро работат, прават поголем профит и повеќе ќе штитат во животната средина, така и за градовите. Тоа е моето кратко мислење, тој што навистина ја знае оваа проблематика, ќе го свати. Јас мислам дека ова не треба да се политизира, бидејќи во одредени просторни планови донесени од предходни влади, од предходни политички партии. Ја само да напоменам, проектите Бошков мост, Луково поле, ако видат граѓаните, се донесени уште со просторниот план од 2002-2003 година. Значи, тоа сето ви кажува јасно, ако денеска некој опонира и мисли дека тоа не треба да се гради, зошто мислил и го носел тогаш кога го носел или просторно го планирал. Така да има важни државни проекти кои што не треба да се обструираат и треба да им се даде значи приоритет и да се градат, бидејќи ние од Скопје можеме да кажуваме, или тие од Пехчево и така натаму, неблагодарно е да се збори за нешто како бараат и што бараат жителите на Охрид. Иако Охрид е заштитено под УНЕСКО, јас како што кажав, треба да се запазат сите еколошки перформанси и тогаш навистина подобро ќе се живе и помалку ќе биде загадувањето. Ги споменавме, нели, изградбата на автопатот, изградбата на експресниот пат. Експресниот пат, да. И експресниот пат, нели, како што веќе кажавме, но уште еден проект така поголем во Охрид, кој што го најавува локалната самоуправа со поддршка на владата, а доби доста негодување, да речем, од опозицијата, но и од одредени невладени организации, тоа е марината која што се најавува. Значи, и покрај потребата на охриѓани за марина, за оние кои што имаат пловни објекти, сепак имаше и невладени организации кои што најавуваат дека сепак таа марина ќе врши загадување на тој дел во езерото и генерално во самото езеро. Го имате ли така, планот јас би го, за марината? Да, го имам. Јас сум поборник да се изгради марина и да биде по сите стандарди и да функционира така како што треба. Ако реално ја погледнеме сликата, со години на назад, дали Охрид има пловни објекти? Дали има активно рибарење? Дали има луѓе во текот на летото што уживаат, имаат глисери и тоа е дозволено? Имаат проблем каде да ги се А имаат проблем. Што е проблем да тоа биде регулирано и да биде ставено таму каде што треба, а тоа веќе постои? Место да загадува поголема средина и да прави притисок на поголем простор, што е проблемот да биде ставено така како што треба и координирано така како што треба? Имам чувство дека
како народ, не сакам јас ова да биде критика кон нашиот народ, може би е критика и кон нас самите за нештата да ги објасниме. Меѓутоа и во други сегменти, кога нештата ќе ги видиме расфрлани низ целата држава, некако не ни пречат, а ни пречат на сите нас поединечно. Точкасто се расфрлани. Ако сакаме да го регулираме и да го ставиме под контрола на едно место, тогаш представува проблем. Таа марина ќе биде во функција како на граѓаните на Охрид, како на концесионерот, кој што исто управува со рибарењето на езерото, исто ќе биде во функција и на сите туристи и на оние кои што нели ги користат благодетите на езерото. Денеска тоа функционира во сите земји. Тоа не е исклучок. Зошто се сумневаме дека тоа ќе биде направено по сите стандарди, а секој што е доволно упатен во тоа, во самата техничка документација, може да ги види деталите и преку тоа понатаму да контролира дали тоа како услови ќе биде исполнето и да реагира ако не е тоа. Ако ние сега првпат во Охрид досега се одело само со педалини, кои што не работат на некаков погон, разбирам да има отпор дека сега ќе се користат одредени моторни чамци и така натаму. Може би, држи тоа, да кажеме, тој процент треба да биде со такво гориво. Добро, тоа е нешто што бара форма на дискусија. Меѓутоа, априори, на почеток, кога нешто почнуваш како проект и одма на старт да се негира, било кој, нека и проектот Животна средина, малку е несериозно, без разлика од каде доаѓа. Па вие ако се подсетиме, нашите граѓани, ние само што рековме ДДВ ке се воведува, имавме отпори од сите можни страни, еве тоа функционира од 99-та година наваму. И сите сме среќни бидејќи функционира, тогаш како министер беше премиерот, сега председателот на ВМРО-ДПМН е господинот Груевски, тој го воведе. Тогаш имаше таков голем отпор, а тоа е нешто што денеска возможува оваа држава да се развива, буџетот да има добра кондиција, да може да има добри перформанси кредитни, за да може да се земаат и средства за развој и за реализирање на одредени проекти. Рековме ке имаме бруто плата. Одма имаше реакција, никој немаше анализа зошто тоа е против, меѓутоа беше битно да бидеме против. Едноставно да се негира. Меѓутоа институциите покажа, одма имаше, не сме спремни, тоа не може да функционира, немаме капацитативност, а се покажа дека имаме. Јас кон граѓаните упатувам да се верува на институциите. И на почетокот тоа го кажав. Ние имаме капацитет, дури можам да кажам, одговорно, и од многу експерти што ни доаѓаат од Европската Унија, да работите ги вршиме и подобро, и поквалитетно, и покоординирано, и тоа се гледа. Само еден случај ќе ви кажам, кога се случи на Блаце 2011 година да поминат камиони кои што носеа одредена материја, се сеќавате? Да, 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 и се направи фама и паника. Тие дојдоа во меѓупросторот со Косово. Во моментот кога нашите институции, затоа што имавме набавено опрема и обучени луѓе кои што знаат да мерат, измерија, тоа се прати таму каде што се прати видоа, од Косово не можеа да измерат, видоа дека ние знаеме што е тој материјал, се дојде со скафандери и материјалот се врати таму каде што се врати, не влезе во Република Македонија. Тоа е да се верува на нашите институции и да веруваме дека Република Македонија навистина има луѓе, има факултети, има поединци со знаење, со реноме, кои што се прикажани и покажани во својата работа и кои што рамо до рамо може да работат и со европски и со светски експерти. Така да мој апел е, ако институциите сметаат и прават проекти, го направиле, тоа да се гради и да биде така како што треба, треба да седнеме, да дебатираме, да видиме што тоа треба да се подобри во тие перформанси. Меѓутоа, не наеднаш и одма на старт нешто да се негира. Јас тоа го кажувам одговорно и како експерт и кажувам дека Охриѓани од тие проекти можат да имат само бенефит, да веруваат на институциите, на нивното знаење и од тоа да извлечеме пулки како во иднината што сме ги имале, затоа што навистина тоа ќе може на Охрид да му даде подобри перформанси и на квалитетот на водите на езерото и нешто што и на странски туристи кои што имаат такви потреби да дојдат, ако ние нудиме таква услуга,
да кажат, да, ама ова законски е регулирано, направена е Марина, тогаш јас од Чешка ќе тргнам со мојот глицер, ќе дојдам тука, меѓутоа можеме да кажеме толку глицери може во езерото да има, да има такви, такви услови, така и така, со таа перформанса на, на мотор и така натаму, али априори од почеток да кажуваме на нешто што сакаме да го средиме, да биде несредено, е за мене неприфатливо. Така, так. Охрид како туристичка дестинација. Минатата година котираме многу високо, нели, на, на сите светски, да речам, листи, како место број еден, топ дестинација кој што мора да се посети сето тоа. На туристите, може би, на странците и не му е толку битно да дојдат во хотел со 5-6 звездички, тоа го виделе секаде. Верувам дека сакаат да видат чиста животна средина, да видат нешто што не виделе на друго место, да вкусат храна која што досега не ја вкусиле, да видат недопрена природа, но да видат нешто автентично и она што го нуди Охрид и Македонија. Сметате ли дека ова го нудиме за туристите? Дали и што може да направиме? Природата да го понудила. Историјата го нуди. Тоа што било отпорано, што станало како една подлога за живеење на сегашните генерации, го имаме. Предизвикот е во нашата генерација. Ние навистина сметаме, и јас лично, затоа што со универзитетот во Келн испитуваме и веќе се докажа анализите, дека Охрид е буквално најстарото езеро во Европа. Не сте ни свесни што тоа езеро има и што значи за светската научна и јавност во поглед на она што може да го дефинира и едно постоење на одредени видови и развојот на некои популации кои што може би и потекнуваат од тука. Така да за светската научна јавност е многу интересно подрачје. Да не кажам она што значи поврзаноста на Преспанско, Охридско езеро со другата страна што се случува во Албанија, со езерата во Корча, кои времено се појавуваат, па се губат. Преспанско-Охридскиот регион представува една посебна природен феномен, кој што диктира една плима и осека. А знаете, на Морињата од каде доаѓа тоа? Значи, нешто што како феномен го нема на другите простори во Европа, па може би пошироко. Луѓето кои што за тоа читаат, а се повеќе младите генерации преку интернет читаат и нашите активни прикажувања пред светските часописи, одредени телевизии, портали и така натаму, Охрид со право го дефинира како бисер во регионот и бисер на Република Македонија. Јас навистина тоа го кажувам, не со додворувачки аспект кон охриѓани, тука ги абстрахирам населението, меѓутоа она што го кажав, што го нуди природата, културата и она што го нуди историјата. Сите се воодушевуваат, јас верувам дека охриѓани си го сакаат својот град, ние од Македонија исто така, Охрид се повеќе луѓе кои што сакаат да имаат мир, сакаат да купат одредено капче во Охрид, за да можат викендите и летниот период од морите, па може би пензионирањето, да го поминат на ова прекрасно подрачје од нашата земја. Ви кажувам дека имаме во Охрид нешто што е од исклучителна светска и европска важност, треба да го чуваме, негуваме, заштитено под УНЕСКО. Не може секој простор да добие заштита под УНЕСКО, тоа не сме да дозволиме да, да се случи да го немаме. И поради тоа Охрид во иднина ќе станува се поинтересен, затоа што верувате дека пред некоја година на една конференција во Виена, кога бев по друга област, кога се качи во авионот, тоа беше крај на февруари месец, беше преполн со туристи од Австрија кои што доаѓаа за Охрид. Тие за Охрид не дојдоа за да можат да уживаат на плажите, младите за тоа уживаат, меѓутоа тие дојдоа за да ги видат природните и културните посебности на Охрид. Тука имаме што да покажеме, тоа е една исклучително успешна приказна, која што само можеме да ја надоградуваме и прошируваме. Само да кажам, кога се случи оној случај со активирање, односно со малку несакан некој настан на косел, фумаролата, која што е овде во близина на Охрид, моите пријатели од државите каде што сум работела професионално, дали по
одредени проекти и така натаму, веднаш ми пишаа: Сонја, што се случува тоа? Се активирал вулкан, ќе бил до дури до Загреб, ли каде ми кажа активен и така натаму. И нека е негативна, таа е приказна која што за луѓе, авантуристи, желни за покренување на адреналино, дали е тоа параглајдерство, планинарење по падините на Галичица, е нешто што треба исто така да го прикажеме и го продадеме како приказна. Тука ги охрабрувам охридјанките, луѓето кои што живеат, жените, кои што живеат во селата од Охрид, да го развиваат тој така наречен екотуризам. Значи, времето што доаѓа се повеќе на тоа ќе дава акцент. Луѓето од големите урбани средини сакаат да најдат мир во малите места. Водата, просторот околу езерата е најмногу тоа што го пружа, а Охрид тука ја има и планината, и езерото, и културата, и се она што може едно капче, еден простор да понуди на било кој човек на денешното стресно современо живење. Така да верувајте, понудата зависи од нас. На време доколку се припремиме, тоа ќе го видите една Словенија, бум направи во таа област, да не кажем и други држави, Србија веќе чекори на тој пат, ние и други места имаме што да понудиме, меѓутоа подрачјето на Охридско преспанскиот регион итекако интересно, и ако тоа го ставиме на својата туристичка мапа, да можеме да привлечеме туристи и во тие делови, а за тоа како влада, ќе ја видите секој граѓани, нека ја прочита програмата во туризмот, што таму нудиме и во економските сегменти, ќе види дека може итекако да најде низа програми и да се одважи да аплицира за да добие средства, за да може да не биде зависник и корисник на социјална помош. Туку човек кој што ќе работи, ќе заработи, ќе биде корисен и за себе, и за општеството, и од тоа да може пристојно и убаво да живее. Да, и тоа како треба, нели, да продаваме приказни. Еве, добро го споменавте вулканот Косел, скоро и да никаде го нема на мапите. А верувам дека и тоа како би имало туристи кои што сакаат, па еве, овој регион да дојдат да посетат. Новој регион, значи јас сум геолог по професија, тоа е единствената фумарола која што е уште активна. И еве вие, значи ние тоа го испитувавме, жителите на Косел. Секој што ќе отиде, што не живеел таму, може би му е ради миризбата непријатно. Меѓутоа, толкава е содржината на тие гасови, на сулфур, природата дала адаптабилно, односно концентрирано, најсоодветно. И тоа граѓаните, жителите на Косел го знаат. По статистички обработени податоци, што јас ги имам од колеги од јавно здравје, се тоа не го зборам како лично свој податок, значи кажуваат дека инфаркти, срцеви удари, белодробни заболувања, во просек таму има помалку, затоа што тие се адаптирани на тој простор, а тоа значи во такви концентрации благопријатно влијае на нивното здравје и така натаму. Тоа е успешна приказна. Ние имаме во тој сегмент успешна приказна со Алшар. Јас кога дојдов за заменик министер во државна средина, животна средина, верувајте дека дали двајца луѓе од министерството знае воопшто што е тоа, а тоа е светски реалитет кој што еве сега го експонираме, кој експонираме повеќе во нашата домашна јавност, меѓутоа сметам дека луѓето надвор од Република Македонија многу повеќе знаат што е тоа, што е таа светски реалитет и што ќе биде иднината на енергијата, може да, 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 да. Така да, јас тоа сум го кажувала на многу емисии и телевизии, јас искрено како човек, може би ќе го доживеам и нема да го доживеам во својот животен век, меѓутоа јас верувам дека тоа ќе биде тоа, покрај Охрид и некои други нели посебности што ги имаме, што ќе прослави Република Македонија, и Република Македонија ќе постане значен фактор. Па може би некои работи не ни се случуваат случајно. Така, не попустом се вели не знаеме што имаме, значи не си го цениме на што го имаме дома, а треба само да ги истакнеме овие благодети кои што, добро кажавте, ни ги дала природата. Конгресниот туризам го имаме во пролет, го имаме во есен, така посебно нагласен. Еве, јас денеска сум на една значи годишно собрание на Асоциација на комунални предпријатија на Република Македонија, каде има гости од странство, како нивен исто така гостин. Еве, вие
имате водици, нешто што Охрид повеќе има посетители од надвор, од Републикава, па и од други земји, од колку што има од градот. Значи, верскиот туризам, што Охрид посебен акцент треба да му даде, конгресниот туризам. Меѓутоа и тука охридјани треба да бидат охрабрени. Во тој дел не може конгресен туризам вие да развивате во хотели кои што тоа не го нудат. Значи, нека се изградат и нови хотели, нека нема отпор во тоа, на соодветни места, со сите перформанси, со перформанси на заштита на водите, на почвите и така натаму. Меѓутоа, мора да има развој на инфраструктура, за да имате развој и на еден современ, и урбан, и еколошки туризам. Дури еколошкиот туризам, ако владата не одлучеше да го гради патот Кичево, Охрид, и од оваа страна да веќе го ревитализира патот Битола, Ресен, Охрид. Значи, домашните гости се прашуваат дали е соодветно да појдам до Охрид или е подобро да појдам до Грција, затоа што многу потешко стигнувам до Охрид, посебно оние од Скопје, од Источна Македонија. Сега веќе состојбите за година ќе се сменат. Така да не е небитна инфраструктурата. Инфраструктурата, добрата инфраструктура е важна и за развојот на екологијата. Токму така. Многу бави работи и информации ни дадовте во ова ваше гостување во регионалната одва телевизија. Доста проекти најавивте и јас верувам дека се она што во моментов се гради, за кое што добро веќе констатиравме во неколку наврати во ова емисија, дека првично има некоја одбивност од одредена група на граѓани, сепак Министерството за животна средина внимателно следи се што се гради, затоа што добро знаеме дека и кога станува збор за Охрид, треба да се добие нели дозвола плюс, така, за да се гради поготово во прва, втора линија до самото езеро. Така да треба да бидат граѓаните спокојни дека се поминуваат многу комисии, многу ние се разгледуваат тие проекти. Кое што активно комуницира со невладините организации. Отворени сме во Националниот совет за води, имаме членови на невладините организации. За се имаме јавна расправа. Поканети се сите да учествуваат. Јавноста е максимална во работата. Повикуваме и на тие кои што имаат одредени аргументи, на отвореност. Меѓутоа, сепак е малку чудно да за некои проекти и одредени проблеми никогаш не сме информирани како институција. Тоа беше мојот повик, дека е важно да се верува на институциите, туку одредени информации, фајлови и така натаму стигнуваат на одредени конвенции во Европска комисија, директно, без да ги поминат редот онака како што во една сериозна држава треба. Дали тоа се прави од овакви или такви понуди, меѓутоа тоа не дефинира како народ и како нација во сериозноста на пристапот. Од тоа не се откажуваме и понатаму ќе бидеме отворени за сите граѓани, за сите институции, отворено да ни се обратат, да ги ставиме аргументите на маса, таму каде што не сме во право и да се повлечеме, каде што сме во право да покажеме, да докажеме, меѓутоа да имаме форма на соработка. Така сериозно се развива државата, општините, регионот и тоа е концепт и принцип за една успешна работа. Заедничката соработка некогаш и со самите локални самоуправи нема да се најдеме на иста линија. Меѓутоа, отвараме прашања кои што ги дефинираме, па ќе се најдеме на средина. Едните ќе попуштат, другите од таа страна, меѓутоа се да биде во интерес на граѓаните. Јас за себе кажувам дека сум човек кој што има сериозен пристап, човек кој што ја сака животната средина. Мислам дека не сум направила во своето работење ниту една грешка во поглед на стручноста и мислам дека граѓаните треба да им веруваат на институциите, затоа што не можам за себе да кажам дека помалку го сака мојот народ, мојата држава, Охрид од одредени луѓе кои што мислат дека со тоа што ќе излезат ќе кажат низа на немање на факти, така, произволно нешто, толку луѓе во државата, еве, како пример, умираат од таа и таа болест. Затоа што тоа е причина, да кажам, поради загадување. А никој не кажал на основа на што го темели тоа. На основа на одредени извештаи на некои меѓународни организации кои што од оваа држава не ги вклучиле или воопшто немаат индикатори кои укажуваат дали тоа навистина е така за да направат добра методологија и обработка на податоците и да извлечат заклучок.
И тоа е, знаете, малку чуден, несериозен пристап и затоа укажувам уште еднаш сите заеднички, а вие медиумите, тука ја имате една од пресудните улоги. Кој пат сите заеднички ќе го фатиме, зависи од сите нас, од државните институции, општинските, невладините организации, сите граѓани и медиумите кои што тоа го презентираат, го рефлектираат и на некој начин влијаат во огромен процент, да не кажам, може би најголем, на креирање на јавното мислење. Јас можам од моје лично име само да ви кажам огромно благодарам за пристапноста и за отвореноста. Не само за Министерството за животна средина, генерално за сите министерства, каде сме се обратиле, сме добили информација од прва рака. Секогаш сте биле достапни и пристапни и уште еднаш ќе кажеме се во интерес на граѓаните. Тоа е нашиот стил на работа, така работевме до сега, така ќе работиме од сега. Може би некој ќе рече затаивте во медиумската сфера, некои, меѓутоа јас лично мислам дека секогаш сум отишла на телевизија по покана од новинар, никогаш не сум направила да бидам викната, да форсирам, и секогаш со аргументи, факти, кои што било кој, ако сака да ги каже, ќе ги покаже и ќе ги докаже. Тоа за мене е сериозен пристан во работата, така знам, така работат и моите колеги, така ќе продолжиме да работиме и во иднина, и верувам дека граѓаните тоа знаат, не викам дека не правиме грешки, меѓутоа никогаш не биле со намера и на штета на граѓаните на оваа држава. И кога грешиме, ќе кажеме дека грешиме и ќе се трудиме да поправиме повторно заеднички и повторно седнати на маса, за да можеме да видиме како и да ги исправиме тие грешки. Току поради тоа ви велам огромно благодарам што се одзвавте и на оваа покана, што гостувавте во регионалната ОДВА телевизија и што ни ги дадовте овие убави информации пред се поврзани со Охрид, но и проекти кои што ќе се реализираат на ниво на Република Македонија. Ви благодарам и вам на поканата и можам да кажам дека Охрид секогаш имал силни луѓе, силни лобисти. Па вајде тоа доаѓа од поднебјето во кое живее. Повторно и уште еднаш поздрав, честит празник на сите оние што го празнуваат, што имаат имен ден, куќна слава, им посакувам многу лично здравје и на тој кој што го фати крстот да има година на успех, на здравје, на среќа, на благодет и на сите наши граѓани во Република Македонија да следуваат многу убави денови, да ги краси среќа, добра мисла, спокој и секако многу здравје. И благодарам на вистина уште еднаш. Почитувани, мој денешен гостин беше државниот секретар во Министерството за животна средина, госпоѓа Сонја Лепиткова. Кажавме убави информации, убави проекти кои што се реализираат, кои што се во тек, но и оние кои што ќе се реализираат последниот период. Се надевам дека ви бевме интересни со она што го чувте досега. Ви благодарам на вистина за вниманието и ве поканувам и понатака да останете на регионалната ОДВА телевизија. Пријатно.